на крајот на вестите, прогноза за времето. Времето денеска ќе биде магловито, променливо облачно и ветровито со ретки сончеви периоди. Опладне ќе има поголема облачност, а во западните делови на земјата ќе дува и силен ветер. Минималната температура ќе се движи од 7 до 12 степени, а дневната од 16 до 20. Воздушниот притисок изнесува 80 хектопаскали, а релативната влажност на воздухот 90%. Извини, ова е монтажа број 5. Да, тука. Имам термин во 1. Само да ги оставам лентиве. Добре, готов сум. Ево, ода. Пови.
Здраво, дечко од телевизија. Внимавај на обарачот. Немој двете колена наеднаш. Едно по едно. Така. А ти, дечко, добар? Товар. А вие? Добар, добар. Да ми ја чуваш оваа лепота. Ко очи у глава. Не смее влакно од коса да ја фали, јасно? Без неа сите сме у аут. Нешто е опасно расположен. Ма пушти го. Сите вие машките сте исти. Остави ја пушката. Тоа не е играчка за мали деца. Убаво парче. Ова беше омиленото оружје на моја татко. Пукал ли некогаш со неа? Стариот беше страстен ловџи. Ти си ми денес некако слаб ловец. Thank you.
Ке одиш на работа? Не, да ја однесам Сонја. А јадевте нешто? Се вратам. Да, не се секири. Много чекаш? Еве, на време си. Погледна внимателно. Да ти кажам најискрено, не видов ништо повеќе од тоа што пишува во извештајот. А и лошо е снимено. Што да ти кажам? Нели ти реков дека тие работи се прават така? Пробав да разговарам со некои колеги постари, ама не, брат. Од полицаец не можеш да извлечеш ни збор. А млади ве појма нема, тоа одамно беше 15 години, ма сигурно. А и знаеш каква е ситуацијата. Транзиција, реформи, лустрација, сите се во паника, грч. Се што успеав да дознам е тоа што пишува во извештајот. Фала ти, брат. Джаб на мен. Не можете се. Нема смисла ова да го загубам. Морам да го вратам. Човекот го зеде на живе, мајка. До три морам да го вратам. Извини, ти правам проблеми. Не заебавај. Какви проблеми? Кој ме бе матер лоповска? Го пљачка собствениот народ до гола кожа. Тоа е банда, комплот на бившиот баши и комуњари. Се дигна, приватизираат, ти текну не. Ајде, си одиме. Нема смисла човекот и од стара гарда. Слушам музика. Во ова време. Времето е таман за музика и за малинокни разговори. Ја не жити мене доцна е. Знаеш што забележувам? Секогаш кога ќе влезам во оваа соба се мрштиш. Вртиш со главата. Ова не е музеј. Ова е обична соба во која некој е живеел и работел татко ми. Ајте, молам, не драматизирај. Не си дете. Не драматизирам и не сваќам што има лошо во тоа што сакам да знам за татко ми. Чекај малку, застани. Зошто секогаш одбегнуваш да разговараш за него? Кажи ми, зашто сакаш да разговарам? Каков човек беше мојот татко? Татко ти беше прекрасен човек. Нежен, толерантен, внимателен. Тој беше голем борец. Многу работеше. Ти секогаш спиеше кога тој доаѓаше дом. Ке влезеше кај тебе, ке те погалеше, ке те допокриеше. И јас ретко го гледав. Високата политика велеше бара цели луѓе. Ги бара цели и цели ги ликвидира. Тоа беше несреќен случај. Несреќен случај во лов.
тоа се приказни за мали деца. Татко ми убие на подмолен начин од така наречената висока политика. Ама нема веќе висока ниска политика. Паднаа маските. Остави го тоа, тоа е минато. Ќе дознам кој е лично и ќе му пресудам. Кој сака нека е. Да, молам. Да, тука е. Добри сме. Момент. Веља, за тебе. Ао. Кој? А. А, ти си. Не можам. Не можам бе, не можам вечер. Имам настап на телевизија. Е, па не, само вас ќе ве гледаме. Ево радио, ево телевизија, вестници. Абе, ај. Па Вељо сега нешто да каже, нели? Дојде време. Не, не, не. Не сум за карти, бе. После 8 дојдете на раке, ако сакате. После 8, да. Добро. Ај, здраво. Се јачиште, не, вие бе, макар. Знаеш, тој тип ми мути памет. Още прв път, кога ќе го видиш, усекаш нещо ври у тебе. По цела кръв да ми иде у глава. Може би се ова глупост изигравам Шерлок Холмс. Внимавај што правиш. Сакаш нешто жестоко? Може. Уште една жестока лимонада. Thank you.
Можеме? Спремни? Добар ден, драги гледачи. Добро дојдовте во нашето студио. Нашиот денешен гостин е Велјо Лазаревски, наш успешен бизнисмен, вешт ловец и долгогодишен председател на Ловечкиот сојуз на Македонија. Во услови на трансформирање на општеството, транзицијата, каква е улогата на Ловечкиот сојуз на Македонија? Сакам пред се да ви се заблагодарам на поканата во вашата емисија, на убавата најава. И во моје име, и во име на Ловечкиот сојуз, на нашава земја, ловот е еден од најстарите човечки занаети. Во ова време на транзиција и трансформација, ловот да го доближиме до обичниот граѓанин, значи не да биде привилегија за еден тесен круг на луѓе. Го доближиме ловот до обичните луѓе кои што се заинтересирани за тоа, со што и ќе му помогнеме на развојот на ловечкиот спорт, а во исто време и да доближиме странци кои што ќе бидат заинтересирани да... Ви благодарам. Ви благодарам што бевте дел од нашата емисија. Ништо, поверете и друг пат. Па се гледаме на некој од ловиштата. Да, ќе ви се јава. Секогаш која станува збор за несреќен случај. Сите недоверливо вртат со главата. Секој има своја верзија. Знаеш, чаршијата е многу опасна работа. Несреќен случај. Тоа е некако многу широк. Не знам. Ај да одам, инаку мајка ми не може да заспие. Илјада пати сум ми рекла да не ме чека. Досадна жена. Значи, утре си на снимање и после се гледаме. За 2-3 дена некаде у петок. Немој ти мене некаде у петок. Сакам точно да знам кај си и што си. Добро, шон завршам, ке ти се јавам. Океј, биди добар и право дома. Секако. Велјо. Гуцни, Велјо, гуцни. Освежи се. О,
Што ти е, Вера? Нешто не ми е добро. Ајде, се бери се, ајде. Ајде, мач. Добро, чеки, полека. Ајде. Чеки. Така ме видел. Тоа бе видел. За 10 минути починя тренинг. Аморе, вампир. Ако те види жена ти од некоја страна, жив ке те стрела. Зашто? Ја само констатирам. И естетски се насладуваш, така? Сабота? Во сабота правам мала забава. Шо, се мужиш? Не. По повод... Титулата? Да. Сам не те примам. Заедно со женат. Веля. Здраво. Ова е за тебе. Овде гледам се е сменето. Убаво.
Samo ti ne se menuš. Ista si kako nekogaš, duri i po ugao. Vidi, Veljo, jasna vistina, nema mnogo vreme. Kaži mi zašto si dojde. Dobro, ova kuća drži nekoja pijačka. Može. Veljo te mola. Samo da ti kažem da jas ne sam se smenil. Sve ušte te sakam kako nekogaš. Veljo te molam, prestani sa tije gluposti. Kaži zašto si dojde. Nije rešit me da go rehabilitiram. Kogo tak je rehabilitirat? I koji ste to vije? Ti verojatno si slušala deka se otvorat arhivite, se vadat dokumenti. Uđe to se interesira, caka da znat. Barat. Zapadot go barat od nas. Kako ste odvratni? Kako ste vije odvratni? Prvo će go likvidirate, potoa će go rehabilitirate. Toa je sistemot. Vremenjata beja strogi, surovi. Koja će se fatiš jednaš zvorot, moraš da go igraš dokraj. A Mitko beše loš igrač. Ne, naprotiv. Beše predobar. Beše daleko pred vremeto. Dodeka to igraše balet, nije se ušte igrav me pajduško. E pa izgleda sega dojde vremeto za balet. Vreminja da se menuvat. Konečno vi dojde krajot. Ne, naprotiv. Sega sme posilni od bilo koga. Slušaj, će vidim sosema otvoren. Mitko pišuvaše za nekoji čkartljivi raboti, koji togaš ne beja za objavuvanje. Sega rešiv me da gi objavime. Se razbira ako ne bi preći vam. Tije materijali ne se poveke moja nadležnost. Kako? Taka. Sve to toa sega mu pripadnja na Jane. Naši od Jane? Ne. Moj od Jane. И тој ќе го објави сето тоа и без вас. Види, ја добро би размислил пред било што да направам. Некои од тие документи може да бидат непријатни за некои наши луѓе. Времињата се опасни. Дечкиве се решени да одат до крај. Тоа нема повеќе да биде само игра. Сега конечно ми е доста. Те молам веднаш да си одиш.
Дај. Ево овде ќе снимам. Сними го ова. Снимено. Еј, Јане, види го. Еле, шо е ова, бе? Хаос. Помор на риби. Добро? Не случајно. Не случајно нашиот еколошки билтен го започнуваме токму од ова место. Се наоѓаме крај реката Треска. Еве што излегува од утробата на нашиот речен бисер. Природата не треба да ја чуваме само кога тоа нам ни одговара. Таа треба да биде постојано наша грижа и обврска. Добро е снимано. Уште нешто? Добра. Толски толку за денеска. Сними некој инсерт. Терим јавем Лоповску. Ја мори Велја. Настапија други времења. Демократија.
Дојдоа нови луѓе. У весниците све пишуваат. Све. Мртвите ги оживуваат. А овие живите што доскоро беа мртви, лаат ли лаат? Демократија. А каква демократија? И само да ти кажам, сами сме криви. Све им дадовме без капка крв. И сега лаат, претат, закон за лустрација. На Чедо му фрлиле бомба у двор. На друг, у Охрид, викендицата му ја каменувале. Кај го имало? Само бараат, бараат. И да знаеш ќе добијат. Се шо бараат, се ќе добијат. Затоа што ние се опуштивме. И тоа многу, Петре. Читам пред некој ден у весници, бараат конфискација на имоти. Па добро, мајко му не е ова Африка. Секој да прави шо ќе му прдне. И да знаеш, еден ден ќе побараат и да ни гиебат жените. Вера, што стана со тоа мезето? Еве мезе и вилушки. Ракија без мезе не иде. Е, така, ја сега ќе остам малку сами да си позборувате. Вељо ќе скокнам до болница. На мајка ми, пријателка близка, е оперирана, па да е дзирна. Ајде, ајде, теле работа. Петре, Петре. Жените се жени. Само цврсто треба да се држат на узда, иако отиде све у пизду материна. Опасни се. Само нешто друго сакав да те прашам. Се сеќаваш на оној Митко, Митко? Кој што загина у лов? Началникот за безбедност? Па беше подпредседател. Како не го знам, па и вие двајца бевте многу близки. Мислам дека Марија, жена му, остана немужена. Не се премаши, не. А синот? Синот работи у државната телевизија. 3-4 години од која мене ме тргнаа. У врска е со едно девоче. Моја шампионка, у Тимот. По цел ден е у Камник, на стрелиште. Петре. Порано имаше ред, се знаеше. Сега, демократија, плурализација, приватизација, партии, мартии. Све умајчино. Голема слободија. Камшик треба зовија. Камшик. Не демократија. Абе мене да ми даа 24 часа, ќе ги средам како под конец. Шо стана со оваа земја, бе? Кај отидовме, бе? Аматери. Аматери ја зедоа власта. Само знаеш шо? Уште ништо не е готово. Ќе има уште борба, брат.
Da? Kaj si ti? Jeve si. Ki ti kažem jaz, jeve si. Znaš li koliko je sat? Ne je 6 i nešto, nego je 6:25. I docniš celi 25 minuti. Razbra? Fino, fino. Šetaš po crkvi, manastiri, pališ sveki. Ma kakvi živi, kakvi mrtvi. Što mi je? To što mi je, meni ti je i tebe, znaš? Novo? Sve je novo. A najnovo je... Trudna sam. To što ču? Ništo. Ništo ti ne treba da napraviš. Ja seke napravam. Ne može. Tak. Dobro, znaš li što zburiš? Aj, ajde. Ker razgovaram i koga će se vidime. E, zdravo. Zemi sokče, sine, osveži se. Neću, neću mi, neću. Hajde, smiri se, Sonja. Sve će se sredi. Da, će se sredi. Znam jaz kako će se sredi. Ne mi se sekira ga, znam. I da znaš što je tvoj, pa i naš, Jane, je dobro momče. Znaš koliko dolgo se poznavame sa njegovoto semistvo i koliko sme bliski. I da ti kažem, jas ja nego imam kako svoje dete. Te molam, prestani so tije tvoji planovi i kalkulaciji. I jedno sakam da vi je jasno. Jas nemam namera da se mažam. A i toj tvoj Jane ne dohađa vo obzir. Ovo je moj problem i ja sama da ga go rešam. Ne mi treba nikoj. Razbra? Ова е депонијата Дризла. Овдека се којдемно пристигнуваат 400 тони комунален смет, годишно 150.000 тони. Депонијата е пуштена во употреба 1994 година. Незиниот рок на експлоатација трае 40 години, од кои што се изминати веќе 10 години. Во рамките на депонијата Дера. Наоѓа и специјална печка за медицински отпад и лекови со поминен рок, која што е подарок од владата на Република Англија. Дај чаша вода. Сто пати сум ти рекла дека не сакам вака грубо. Е, дај вам, не заебај.
Veljo, znaš da ti si jedna mnogo interesna osoba? Da, molam. Da, tukaj je. Moment. Za tebe, Veljo. Alo. Da. Kaži. Dobro. Koga? Aha. A kada je sega? Dobro, dobro. Dobro, dođem. Hvala. Aj, zdravo. Pak nekoja partija, Remi? Ili odite na lov? Jebi ga, Veljo, to ti je. Ne znam što da ti kažem. Ne treba ništa da kažeš. Sve je kažano. Ke abortiram i kraj. Ne sakam nikakve obvrske. Svi imam ja svoji planovi. Može bi treba da razmislimo, da ne brzame toliko. E da, da počekame da porasne, ne li? Koliko porano, toliko podobro. Ma ne sakam uopšte da razmisluvam za to. A ti kako si? Dobar si? Evo ti ga, drugara. Mlad je, ti se izliči. Povreden mu je orbitat. Ama imao sreće. Može da vide strašno. Saka nešto da kaže. Ne, ne, nema što da kaže. Svega treba da odmara. Ajde.
Здраво. Честито титула. Ништо не е во ред. Јане ни дошол. Здраво. Ајде, деца, гостите се тука. Колку убави рози. Ова е нашиот Јане. Добро вечер. Здраво. Значи, ова е Јане. Вашиот иден зет. А ова се нашите стари пријатели. Јас сум Вера, кумата. А ова е Вељо, прочуен ловец. Само ловец на што? Тоа треба да се нагласи. Ловец на мечки и женски срца. Освен тоа е голем пријател на вашата куќа. Ние веќе се знаеме од некаде. Татко ти беше голем ловџија. Може една стара домашна неготинска? Да, може.
Одиш ли на лов? Не, но би сакал. Е, мој Вељо, оваа генерација има други преокупации. Ловџи бевте вие, бившите комуњари. Млади ве денес бараат и ловат други нешта. Така изгледа, ама и дие уште не сме за фрлање. А и што ќе ловат веќе, не остана ништо по шумите. Се живо сотревте. Јас би сакал кога ќе биде сезона да појдам со вас, да видам како пукаат пушките на татко ми. Знам, татко ти имаше убава колекција. Ќе одиме. Ќе те одведам, само нека дојде денот. Извинете. Ќе се договорим. Кажи што за случај. Денес бев во болница. Абортирав. Епа не ве, абе не ве за мечка збориш. Доаѓа од овде Стојане и викаш да ме Стојане, се сеќаваш тоа. Ја патихме таа мечка. Сонја Душо, тренерот со сопругата. А, има гузда. Добро вечер. Весело. Повелете. Добро вечер. Ајде, добро вечер. Честито сонце. Благодарам. Повеле. Седнете. Ајде, небесно, одлично. Добар вечер. Добар вечер, поредат седме. Здраво. Добар вечер. Што си заптал? Што си заптал? Што се он го прашува, нешто он вика, која фатихме и таа вика паднала. После, ќе го дојде, раваме на платина. Почитувани дами и господа, другари и другарки, пријатели на стрелаштвото, нека ни ја честита титулата и нашата Сонја нека ни донесе покрај европската една светска титула. На здравје! На здравје!
Veljo! Ostavi ja puškata. Ostavi, ostavi. Od tuk, kaj što stojiš, propadna tatko ti Mitko togaš. I tebe može da te znajde isto, ako prodolžiš vaka. Од тука ќе пропаднат сите оние што буричкаат таму кај што не треба, што не ги почитуваат правилата. Ти ли не... Чути и слушај! Митко беше редок човек. Вреден, начитан. Умен. Секогаш одеше пред времето. Беше голем другар. Но не ги почитуваше правилата. Високата политика има строги и прецизни правила. Кој не ги почитува, лесно може да загуби глава. Нема милост за никого, особено за оние што буричкаат кај што не треба. Ти не си ни свесен во што си заглавил. Тој стоеше така, горд, исправен. Исто како и ти сега, не веруваше дека ќе стрелам во него. А јас само извршував наредба, без поговор. Сега сакам да ти кажам нешто. Што сакав одамна ти го кажам.
Ja sam tvoj istinski tatko. Ja sakav majka ti Marije. I isto toga čustvujem za neja i sega. Yeah.